Денешниот брифинг беше со главна цел да се даде еден краток осврт на големиот отчет кој што го припремивме, кој што денеска по промоцијата, по ова споделување со представници на медиумите ќе биде споделени со буквално секој граѓанин на општина Центар, каде што ќе бидат јасно набележени сите резултати од нашето работење, почнувајќи од капиталните инвестиции, како што се новите градинки, училишта и така натаму, па се до оно што е сработено од аспект на паркови, зеленила, посадени дрвја, фасади, скверови и така натаму, инвестирање во образованието и така натаму, наградување на нашите ученици, наградување на нашите спортисти, грижа за возрастните и така натаму. Се разбира, знаат граѓаните и ви исто така многу добро дека ова не беше обичен мандат, тоа беше мандат кој што беше обележен со буквално блокада, но таа блокада и давање на наредба да не се помага на општина Центар, бидејќи ние во најголема мера зависиме од одобренијата кои што треба да ги добиеме или од град Скопје или од ресорните министерства, најчесто од Министерството за транспорт и врски. Сето тоа беше блокирано. Имавме редовно до последен ден, нели, бевме омилена дестинација за посета на инспекциите. И затоа секоја оваа страница особено ни значи затоа што е направена, реков, покрај тоа канонада на општина Центар и завршувам на крај со една многу битна работа, затоа што мислам дека никогаш повеќе не треба да се повтори без разлика кој е на власт и без разлика кој е градоначалник, а тоа е дека овие проекти ги завршивме со 0 денари поддршка од централната власт, значи се тоа е направено со пари исклучиво од нашата општина, единствена скопска општина која што не доби ниту еден денар за никакво реновирање, никаков нов проект. Затоа има на тежина, но велам, нека биде тоа апел никош повеќе да не се повтори, затоа што кога ги казнувате другите од спортивната политичка опција, ви се казнувате себе и ги казнувате најмногу жителите на таа општина, затоа што тие даваат средства во буџетот, меѓутоа не ги добиваат истите права како што ги добиваат другите граѓани од другите општини. И не е коректно да ги гледате отчетите на другите градоначалници, каде што најголемиот број, особено во капиталните инвестиции, кажува дека е соучество на владата, меѓутоа тоа се 90-95%, ние го немаме сето тоа затоа што добивме 0 денари, но ете, веројатно тоа беше мотив да работиме уште повеќе.